Денеска во полициската станица во Кочани се одржа првата крвотворителска акција на која се пријавија и крв дарува 35 полициски службеници. Крвотворителската акција се спроведува согласно годишниот план за работа на полициската станица, а истата е во соработка со Центарот за трансфузиона медицина од Штип. Денеска спроведуваме крвотворителска акција во полициската станица Кочани. Ова е прва крвотворителска акција за 2020 година. За сега акцијата одлично тече, има дарувано негде околу 19 души, али до краја на акцијата мислам дека бројот може да биде надминат, да се спроведи и да биде надминат. До краја очекуваме сите полициски службеници да даруваат крв. Има доста од полициски службеници кои се на извршување на своите службени задачи, али во текот на својата работа најдеат време, доаѓаат, даруваат крв и повторно се враќаат на извршување на задачите. Планираме до краја на акција да надминеме бројот. До крајот на оваа календарска година ќе се одржат уште две крводарителски акции, кои што така се очекува да поминат успешно и да се соберат по големи количини на крв.